јас отсекогаш сакав да се дружам со природата, да ја наблюдувам, да ја фотографирам. Сите животни кои што се хранат со остатоците од умрените животни се од огромно значење за зачувување на здравствената состојба на пасиштата, на ливадите, на шумите, преку водите и на луѓето и на целиот жив свет. Мршојаците немаат доволно остар клун да може да ја пробиат кожата. Иако вака не ја исечеме, они не можат да јадат додека не дојдат волци или кучиња да го отворат трупот. За овие 40 години, колку нашто ни е познато, не се помалку од 100 отруени птици. Волците создаваат сериозни проблеми на сточарите, кои што, немајќи друго решение, се користат со една стара мерка, тоа е трујењето. По 20, 30, по 15 наеднаш. Здраво живо, Горан, ти си? Е, значи утре сигурно ќе ја земеме свињата, ама не знам јас кога ќе си дојдам, затоа може и до ручок да ја чувате. Е, така, браво си. Е, братничката Боре. Дај да видиме. Пушти, Боре. Еве го. Ако во просторот околу ним нема храна, ќе напуштат регионот, гнездо ќе прават на друго место каде што има храна. Хранилиштето го почнав јас, значи пред 35 години, со мои ученици што ми помагаа да товараме храна од кланицата во Кавадаци и да наблюдуваме со оние средства кои што ги имаме. Целта на нашата активност, освен нашиот ентузијазм, нашата љубов, е да пружиме една вонредна помош за обстанок не само на овие видови, ами изобшто за равнотежата во природата.